Здраво, јас сум Касија. Денеска за вториот проект ќе го правиме проектот кој што јас го нарекувам Среќната тегла или теглата на среќа, која што е исполнета со изреки кои што ќе не мотивираат да бидеме расположени. Се што ќе ни треба е на интернет да најдеме некои интересни изреки кои што нас ни се допаѓаат и кои што може да ни го направат мудот подобар. Ќе ни треба лист и пенкало или молив на кој што ќе ги напишеме. Нормално ножички за да ги исечеме. Што би било happy jar without a jar, односно не ни треба тегла. Јас ќе ја декорирам теглата и самите пораки со шарени селотејпи и хајлајтери и потоа може да ги користиме стикерите кои што ги правевме во претходното DIY видео. Така да, ајде да започнеме. Прво што ќе треба да најдеме е да најдеме некои изреки кои што на нас ни се допаѓаат и да ги напишеме на лист. Така да, ајде да се инспирираме и да напишеме нешто. Завршив со пишување и со украсување. И сега ќе ги исечам. Откако ги исеков сите мои изреки, време е да ги некако уствари згужваме. Може на било колку пати, само да не се гледаат од надвор. Јас ги правам волку големи. И пополека ги гледате како ќе се полни теглата. И еве, теглата е полна со позитивни и мотивирачки quotes, така наречени, односно изреки. Сега ќе си одберам една боја од моите селотејпи. Еве, одбрав оваја и ќе направам вакво круг. Тарам! Ета првиот дел од дизајнот на мојата позитивна тегла. Потоа, како што и самата ви препорачав на вас, ќе земам стикер. И ја ќе ставам, имам еден стикер кој што кажува The Good News, позитивните вести. И тоа ќе го ставам тука напред. За кога ќе ја гледам теглата од напред, уште повеќе ќе ме потсеќа на позитивни вести. Гледате колку е убава! И така секој ден, додека не ви се испразнат, ќе си ја отворите теглата и ќе си прочитате нешто позитивно за поубаво да си го почнете. Мојата, еве, ќе си ја ставам тука, веднаш од мојата маса, за да можам да си отворам секој ден. Чао!